Слободно можем да кажем дека општина Струмица навремено реагира на овогодинешниот снег и поларните температури. Во овој период се чистат сите главни фреквентни улици во градот, пешачките патеки, како и локалните патишта према сите населени места, со цел истите да бидат достапни и проодни, а согласно програмата за одржување на улиците и локалните патишта во општина Струмица. За таа цел, веќе седми ден, освен екипите на јавното комунално предпријатие Комуналец Струмица и територијалната професионална противпожарна единица Струмица, од кои се ангажирани 8 возила, ангажирана е и дополнителна механизација на скоро сите градежни оперативи во Струмица со вкупно 10 возила. Значи, сите улици во градот, како и локалните патишта, се чистат секојдневно и во континуитет. Освен тоа, екипите на Комуналец Струмица дополнително вршат и чистење на тротуарите и другите јавни површини во градот. Морам да спомнам дека има и одредени потешкоти со кои што се соочува механизацијата при чистењето на улиците. А тоа е дека одредени улици не може да бидат соодветно исчистени или третирани, односно исчистени или третирани поради паркираните возила на истите улици. Досега на улиците екипите на јавното комунално предпријатие Комуналец Струмица потрошија преку 20 метри кубни ризла и над 25 тони сол. Локалните патишта до сите населени места се проодни и сообраќајот по истите се одвива непречено. Посебно би го нагласил патниот правец кој од регионалниот пат води према Попчево и Рич, кој патен правец е од регионален карактер и чистењето треба да биде грижа на државните институции, односно на Македонија пат. Меѓутоа, ние како општина, водејќи грижа за сите населени места, и овој патен правец редовно го одржуваме и истиот е исто така прооден за сообраќај. На крај би ги повикал и би апелирал до сите граѓани, односно собственици или корисници на објекти, да ја исчистат снежната маса пред овие објекти, како и пред своите домови.